Втора официјална посета како амбасадорка и исто така делегација од различни градови на Босна и Херцеговина, кои што се тука дојдени со цел да размениме искуство околу работењето на општините и Прилеп е земена како општина која што има искористено, како пример, која има искористено најмногу средства од европски фондови и други фондации. Така да денес ќе се дружат со службите од општината, исто така има и посета во мојот кабинет, каде што, ете, разменивме некои позитивни искуства околу искористувањето на сите овие фондови, европски средства, како подобро да се искористат средствата од буџетот на општините во реализација на проекти во корист на граѓаните и секако договоривме една заедничка идна соработка и поголемо дружење и во областа не само на културата и јавната администрација и локалните самоуправи соработка, туку и во соработка на бизнис секторот. Денес се надевам ќе имаат добар престој во Прилеп, ќе научат доста позитивни работи, а има и доста работи кои ние можеме да ги научиме од самите општини и практиката во работењето на општините во Босна и Херцеговина. Evo, ja ovom prilikom želim da se zahvalim gradonačelniku i njegovom timu koji su nam zaista ovako vrlo široko pružili ovu danas mogućnost i primili naše ljude iz Bosne i Hercegovine, da vrlo praktično vide iskustva koje je Prilep imao, a mislim da su vrlo pozitivna, jer prvi grad i opština koju sam ja obišla u Makedoniji upravo bio Prilep. Ne znam da li je neko od vas tada bio tu, ovaj, i od tada negdje, ovaj, kreće naša saradnja i naši dogovori oko ovoga danas, evo, što konačno i realizujemo, a to je da dođu ljudi iz naših opština i gradova, da razgovaraju sa ljudima ovdje u Prilepu, da se vidi kako su oni to radili, da se vide i pozitivna i negativna iskustva i na osnovu toga da gradimo neke naše buduće projekte, a i da nastavimo saradnju koja će, nadam se, biti, ovaj, sve dublja i dublja. Evo, želim još da kažem da su u pitanju gradovi Bijeljina, Nevesinje, Kotor Varoš i Banja Luka. Pokušali smo da obuhvatimo jedan veći dio Bosne i Hercegovine. Naravno, kao što sam rekla, ovo je tek početak naše saradnje. U pripremi je dolazak i drugih oblasti koje imamo u Bosni i Hercegovini, tako da malo imamo Bosne, malo Hercegovine i nadam se da će zaista svojim opštinama prenijeti ova iskustva. Супер, одлично. Малку, да. Како сте? Добри? Добро е, одлично издржано тоа што се зема. Или пак, преку 50, 60, 70 милиона. Добро. Ми сме со село болничко, овако како што било. Да, не иде на мусулата. Нема канализација никако. Село нема никако. Код нас е овие проблем, затоа што власт е републичка, државна власт и 3, 4 месеци, 5, стои, луѓето се бунат, а не зависи од нас. Тука вака е. Нова водоводна мрежа и нови водоводи во градот и населените места. Околу 100 километри нова канализациона. Dio priprema Savi, rijeke Save. Stvarno za sad je dobro. Единици, 8000 на број во градот и селата со енергетски ефикасни. Lijepo, ministre.